Sedni. Ajde, kaži. Sedni. Uf, lele. Sega slušaj me ubavo što ke ti kaži. Ajde, ne. Ne. Ovoj pat ne samo da me slušaš, kako do sega, toko i ovoj pat da me poslušaš. Razbiraš? Ajde, ne kaži. Go gledaš ona? Na što liči? Ajde, kaži mi na što liči cel den baka, a? Срамота. Срамота е за нас. А греота е за детето. Греота е. Хајде. Да одиме таму и да му кажеш дека вака веќе не може. Добро, мори жена, шо мислиш ти дека јас не знам? Тебе да чекав ти да ми кажеш. Мислиш дека сум толку будала? Ма жал ми е, мори. Жал ми е да се мачи детето уш од сега. Е, ти знаеш дека уште не можам да ги прежалам браќата негови што ги пратив да учат занает кај лоши мајстори. Душата низнос да им ја варат. Лоши душата, од кај знаеш? Оф, не, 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 тебе... Тебе умот не ти иде. Не, не. Е, еден ден ќе умреме. Ајде, мре, па ти доста скраја да е. Скраја да е, скраја да е, ама од тоа бегање нема. И шо? И што ќе прави детето, кажи? Хајде, ќе го дојаде тоа што останало од нас. И после? И после ќе проси? А? Или ќе чека браќата да го ранат? А, ајде да кажеме дека браќата сакаат да го ранат. Ајде така да се кажем. А личи ли здраво, право, младо момче да чека туч леп да јаде, личи ли? Ќе ни се смеат на гробот, ќе ни пукаат. Добро, доста бе, доста бе, жена, аман ми ја пукна глата. Секој Божи ден исто па исто тоа па тоа. Затоа ти реков сега да ме послушаш. Добро, добро, ајде, ајде, стани. Ќе одиме да му кажеме се што мислиме да му кажеме и што треба да прави. Ајде. Ќе одиме? Ќе одиме. О, фала му на Бога. Ама, чекај. Ти да зборуваш. Зошто само јас? Зошто само? Зашто си татко бре, татко, еј. Тоа е работа на таткото. Добро, де, добро. Ќе зборуваш? Јас ќе му зборувам. Ајде. Ајде стани. Ајде. Не. Синко. А. Хајде, стани, стани, синко. Сакаме нешто да ти кажеме со мама. Абе, татко.
Зошто да станувам, кога можам и вака да ве чујам, а? Оф, затоа што... Затоа треба да станеш, затоа што татко ти кажува да станеш. И зашто е срамота, синко? Срамота е да лежиш вака, истегнат, кога мајка ти и татко ти до тебе на нозе стојат, а ти не си болен. Ете затоа. Олеле! Абе, добро, бе, луѓе, абе, што е, бре, а? Абе, тате, што е на мама? Абе, остај ти са шујена мама. Сакаме, додовме да ти кажеме нешто со мама, да ти, дека... Да ти, дека... Дека треба да станеш, да го кренеш задникот и да почнеш да работиш, синко, да одиш за нај да научиш. Е, тоа сакаме да ти кажем. Тоа. Што? За... Луѓе, абе, вие вистина ли мислите ја за нај да учам или се шегувате? Не, не бе, синко, не, не, не се шегуваме. Види, синче, ти си сега голем. Е. Знаеш, до сега ние не оставаме на тебе што се вели прашинка да падне. Е. Те гледавме како шарено јајце, како капка вода во дланка. И сега, синко, дојде време да научиш дека без работа нема лепи јадење. Не разбираш, не ли? Абе, добро бе, луѓе. Абе, што толку сум ви сгрешил, па сега вака да ме мачите, а? Не, синко. Не. Ти не си сгрешил. Ние сгрешивме. Ние, зашто на време требаше да те дадеме на занает и да те научиме да работиш. Ние сгрешивме, а не ти. Тато, бе... Добро бе, па ти са не лути ми се мене. Мајка ти шо вели, така треба да биди. Треба да ја послушаш мајка ти. Види са, синко, ти идж да не ми жали, да не се секираш. Еве, ќе појдеме заедно и тато ќе те однесе кај многу арен мајстор. Кај него да учиш, зранат да изучиш, ама ќе му кажам. Да те учи, ама многу-многу да не те мачи. Леле, многу-многу да не го мачал. А како рекле? Без мака нема наука. Е, така и вака решивме со татко ти, да си избереш сам занает што го сакаш. И на тој занает, таков мајстор татко ти да те однесе. Така. Разбра или не? Бе, јас, вистина, вие вистина така решивте? Абе, синко, па са ти рекуваме, са нема да се... Да, веселе, така да, решиме. Едно ти исто да збораме, аре, кога да тргнеме? Кога да тргнете, веднаш да тргнете. Не. Веднаш попат нека ти каже кој занает сака да го учи таков мајстор. Не, жено, како са? Детето треба се доспие сега. Тето, а, да се доспие. Утре, кај пладне. Кај пладне? Добро не? Оф, порано бе, порано са бајле. Како и да е, како и да е. Утре пат под нозе да одите, зашто не можем јас. Утре, кога ќе станам, ако можете пак да ме слушате, јас ова одново ќе го започнам, да знаеш. Добро, не се сакал дисувај. Добро, остане сега јас и синот, да, како мажи, да позборуваме малку, па ти да е, шо? Татко, бе. Добро, добро. Ела да ми ти кажи, татко, некој работи. Слушай, син, кога ќе трне? Ќе трне мутре и шо знае, ќе отпереш, тоа после тоа, кога ќе знае, ти ќе учиш. Јас решив. Овој занает сакам да го работам. Ковач? Ковач. Дебе, синко. Дебе, од толку занаети шо извидовме, ковач одбра да бидеш? Ме ти знаеш што те чека тебе за да станеш ковач? Треба од рализори железо да носиш. Да цел ден да удираш со тежок чекан. Да го дуеш ме од огно да го разгориш. Цел живот ќе бидеш црн гламја во расете. Би ти знаеш дека не си учен многу да работиш? Кај го одбра са овој најтешкиот и најмачниот занет? Не, не, не. Јас така решив. Појќи од тука, јас не можам да одам.
tuka ću ostati. Dobro, be, sinko, dobro. Ako taka si rešil, taka neka bide. Jaz ne sakam da ti prepravam. Ajde, de. Udi vnatri, dogovori se so majstor. Taj. Dobro. Ja će pojdem, ja sad će go viknam, ama ti da sediš tuka, nemoj da... Debe, tate, kaj će odam, noze te me bolo. Počekaj tuka, počekaj. Ajde. Majstore! O, majstore! Majstore! Ова ли е детето што сага чирак да биде, а? Ова е, ова. А, како гледам, не му се станува многу-многу. Абе, дете, ние на твои години на постари станувавме, добар ден велевме. Е, добар ден, мајсторе. Аха. Прости, мајсторе, ама детето малку ни е галено. Знаеш како е, најмало трите браќа сугаре. Потешко од лајца до сега нема кренато, ама на мене му вајќе угод, ке научи. Епа, тогаш вака ќе направиме. Кај мене ќе седи 3 години, ќе учи занает, па прво ќе биде чирак, па калфа и најпосле мајстор. Бива ли таа работа? Мајсторе, само едно ќе те молам, немој многу да го мачеш. Од први нека гледа како работаш, а сетнем, дај му да ти помага, да ти подава, така, шајче, ламан, така ќе научи. Абе, со сила нема да го терам. Колку ќе си научи, толку, негово си е. Колку сака, толку ќе научи. Така, така, мајсторе, така, нека биди сега јас да појдам до дома да му ги донесам пљачките. Со здравје, Чарбаджија, а за детето не бери гајле. Ќе стане од него, мајстор. Тате, кажи си ме. Ако ми се види мачно, јас ќе си завратам дома. Друг занает ќе бараме. Немој така, синко, сега не мислам и пред човекот. Ти си го одбрал сега овој занает и тој ќе го учиш. Па време е да научиш еден занает и да видиш баш, бе, синко. Хај сега јас да појдам, како ше реков, да ти ги донесам пљачките и така. Епа, со здравје, Чарбаджио, а за детето не бери гајле. Ке научи занает. Ајде, со здравје. Ајде, со здравје. Тате. Шо е сега? Со здравје. И поздравија мама. Ќе поздравам, не бери гајле. И изгледа се, јас ке доаѓам, да те видам до кајци, шо се, шо, не бери гајле, ај са, да ги донесам пљачките, ај со здравје, ајде. Ти бедете, како ти беше името? Марко, Марко, мајсторе. Марко, а? Епа, Марко, ќе си поседиш тука или ќе влезеш да учиш занает? Еми, ти влези, мајсторе, јас поте. Ајмо. Марко, стана ли бе, а? Многу рано бе, мајсторе, а? И така од рано треба да си се фатиме со работа. Хајде сега, земи чеканот и јуди јас ке држам ово. Не бе, мајсторе, не можам да го земам чеканот и да удирам, ами јас не знам како, колку силно треба да удирам. Како, ако не удриш, нема ни да знаеш колку силно. Земи чекано, тудира, јас ке ти кажувам колку силно, ајде. Не можам, бе, мајсторе, не можам. Еве, вака да направиме. Ти земи го чекано, ти удирај, а јас ке те гледам како работиш. Ке гледам, ке гледам, ке гледам и ќе научам. Јас сум многу умен, мајсторе. Како сагаш, Марко, јас со сила нема да те терам. Татко ти те рани, те облекува, јас ни те ранам, ни те облекувам. Ако треба, друг чирак ќе си земам. А ти гледај. Јас сега ќе си се фатам за работа.
pušte solzi da puštiš. Slušaj, treba da se raduš. Go ispratif me, dete to čovek da go napravim. Zašto go žališ? Ne taguvaj, mlado, pravo, zdravo dete. He! Če rabota, rabotata je za site, pa je za nego. Što je toliko? Uf, tu. Bre, bre, šo mi zna kaže. Ti misliš, jas ne znam, tebe te čekav. Ti da me kaješ. A? Ama, šo da pravme, ženo? Od kogo ti ide tamo deteto, denje, noće samo na nego mislam. Aha. Ne znam kako mu je, šo mu je, kako mu odi rabotata, pa razberi mi ti mene. Te razmiram ja s tebe. Kako mu je, što mu je? Ne zna je da raboti, treba da se nauči. A zašto ne zna je da raboti? Ajde, zato što nemaše koji da go nauči. E, zato. Sedi, sinko, tatko će ti donese. Au, kakvo oranje, sinko, tatko će odi na oranje. Sedi, sinko, nemoj da go rabotiš to, a ne, izmećari si ima me. E pa, nema da znaje da raboti, nema da znaje. Kako će znaje, ajde, kaži mi. Neka odi, neka se nauči, čovek da stane. Znam, ženo, se ja znam. Ama, znaš ti svega što mislam jaz? Jaz mislam... Znam. Znam što misliš. I što mislam, de? Misliš kako da mi kažeš, deka sakaš da odiš da vidiš kako mu je. Hm? To misliš? Aman, be domakine, go ispratif me čovek da stane, da se nauči da raboti, nego puštit me v zatvor. Tako je. Tako je. Tako je. Ušte ne sednat, nek ne otide, vednaš da otide da go vidi. Polje, kako mu ni ženo ne sednal? Kako? Po moja tesa prima je... Znam jaz domakine koliko ima i ja si mislam, ti misliš, deka jaz ne mislam na nego. Znam koga smo ispratile. Majka su mi, jaz go mislam. Pa ako sakaš, odi, vidi go kako je. Ama... Ako sakaš da dojdem i ja sam. Tako, ženo. I ja mislim da je najdobro dvajca te ododim i da go vidim kako mu je, što mu je, što prej. Slušaj, ti sad odi, zemi mu novi čisti jališta zemu i da mu zgotriš nešto tropojte zelene. Da mu zamesiš nešto, pitne. Da mu zamesam? Ništo, ništo, ništo. Otide tamo da raboti. Novi ališta, nema na svadba da odi. Novi ališta će mu zamesam. Ništo, ništo. Da se zgotovi me i utre rano da odi. Dobro, ako ne ti je žal, ne mu nosi. Ama utre rano da stane me. Majstore! O, majstore! I? Dobar den! Dobar den! Ajde, rabota! Ajde, imaš, ajde, imaš! Rabota! Mi... Dojdovte sino da go vidite. Da go vidime. Znaš kako je majstor, son ne ne faća. Od koga dojdem tuka, sve mislata ni je kajne. I kaži mi se, kako je sinot? Uči li? Pa, uči, uči. A kada je svega? Go prati po rabota, a? Kakva rabota? E ne go spije. Go skorivav, ama neke da stane, veli. Naučen bil da spije do docna, rano ne stanoval. Spije? Da. Spije? Aha. Lele. Kade? Ene tamo vo dolnata voda je. Sega će vidi to. Ama može ženo dosta, ostaj go deteto neka pospije, golem je denot, ima vreme kad se fati za rabota. Toko majstore, kaži mi ti mene, kako je sinčeto, rabotili, gubivali? Ame kako da ti kažem, čorbači, ama da ti kažem, не е за фалење работава. Не е за фалење иќе. Само гледа, ништо не работа. Како бе, мајсторе, само гледа? И ми само гледа. Ке му кажам да фати чекано, да удри, во мево да дувне, да поработи нешто, да придржи. Така... Не, вели, со гледање ке научам. Аман бре, синко ме, оти вака ми прешабе. Јас сум крив што на време не... Јас требаш, оди там. Odi tam, lele, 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 spije, spije. Uff, dobro bre, dete. Ne znam od kaj da zapadam. Ti kažem vnatre, ama evi i pred majstorot kad ti kažem. Ne li ti je sram, sinko? Ne li je sramota ova što go praviš?
Majstor od stana traboti, a ti si legnal spiješ do nijedno vreme, sramota me. Dojdene da uči zanajet, a dali ke nauči, njegovo si. Ta rabota sosila ne biduva. Slušaj, sine, ako ne sakaš da gučiš ovoj zanet, kaži so vreme da... So vreme? Dodi me da pobarame drug zanet. Ne, da ne mačeš sa i mene, i majstorot, i majkat. Ne, tatko. Tuka mi je mnogo ubavo. Dobro, ko ti ubavo, ama... A majte, majstorot veli, samo si gledal, be, sinko? Debe, tatko, i ti pa kako da ne znaješ. Ami, kako će naučam ako ne gledam? Ими, треба прво да гледам како се работи, за да научам. Е, сетне од која ќе научам, лека полека ќе почнам, ќе поватам шајче, ламаринче, едно, друго, и ќе испечам занаетот. Тики, мамо, што е? Не, тате. Кажи, синко. Абе, оваа постелата тука. Што? Ич не ми е погодена. А, мам, бе, синко. Цела ноќ грбот ме боли, ме боли. A i nešto tuka me budi... Što sakas, što sakas, sasvim? Ljubav, krevetot. Šo? Krevetot od doma da mi ju doneseš. Aha, aj, ljubav na majka, dobro. Da mu go doneseš. Dobre, a? Če go doneseš. Od ova ne može čovjek da te razbudi, a od tvoja ta tri dena nema da staneš. More, sramot. Slušaj, majstore, i ti dete. Se dogovorivme 3 godine ovde da sedi. I zanajed da uči. Сега дојдовме, за 3 години нема да не разбава, ми тој разбава, синко, разбава. Туку, ајде сега да одиме ние, жено, да го ставиме детето да се доспи. Да се доспие, мајсторе, ако го видиш да дојде на пред три години, да ми кажеш, мајсторе. Прости, вака, што направивме, што дојдовме, бе узорте направивме, ама... Ајде, оди пред мене, ајде. Со здравје. Ти да учиш. Da ne si mi došao doma 3 godine. Poslušaj, majka ti da ide. Ajde, prosti, majka. Ajde, sa zdravije. Majko. E pa, će vlezeš troja da pogledaš? Će vlezam, majstore. Da se rasunam i će vlezam. Кажам право, жено, цел век ми се стори додека помина овие години. Ама, дочекавме да ни се врати сирот. Одвај чекам да влезе во дворот и да го прегрнаме. Па и не, малку да ти кажам. Дочекавме. Ќе дојде, кај да е. На Митрета му порачал да ни каже дека денеска ќе дојде. Ако не се успал, може и ке дојде. Ти па само лошо да се каже. Ме слушаш, жено, шом не избегал. Шом издржал сиве овие години, Галиба го научил за најетот. Јас така си мислил. Што? Си дојде, убав на мајка, дојде, леле. Убав, златен на мајка, си дојде. Ај сега, синко, кажи ни како помина, научи, учи сега. Го научи, дебе. Ако си го изучи убав, зато тато ќе ти купи дуќана на љубото место во Трсија. Ами, дебе, тате, за овие 3 години што правев, ами, Учев и го научи. Како што ти кажа татко ти? Ќе кажеш каде сакаш, а уште утре ќе го купи. Уште утре дуќанот. Леле, мерак мој, вака дуќан твој да видам, занает што научил твој на мајка. Полека сега, сега вака ќе направи. Како? Сега да ни руча синот. Ќе руча. Да руча. Леле, има руче, и има. Каква турлитава на... Турлитава на овој мајка. Ќе руча си, после постели му, да си легне, да се одмори од патот. Оф, леле, кутрија тој, ја му се одмори. Нозе ти падна. Да ручаме, па да си легнем. Не седна да си ти ќе кажуваш, синко. Да ми кажеш. А тој мајсторот, каков беше? Аре, беше. Гледам. Многу работи научи. Многу работи. Така треба.
četiri, da ćeš mi otvoriti čajkom. Ajna, majka, to je ljubav moj. Ajde, e, sedaj. Habre, majstore, tri dena sedim. Čovjek ne vleze vodu gano. Полека, бре, чираче, полека, не брзай. Ами уште сме тазе. Луѓето не знаат дека има ковачница во место. Ќе дојде ер. После тој ќе каже на друг, па на трет, и така ќе се разбере. И сетне ќе дојдеат луѓето. Харн, харн. А, еве еден, дојдја. Хај, нека е со лесна нога. Здраво живо, мајстори! Здраво живо! Како работата? Врви, врви, а? Врви, врви. А со Господ напред ќе биде и по-добро. Ти ки кажи сега ти за тебе. Што треба да направим, а? Ралник. Да ми направите еден убав ралник. Така кога ќе го наместам на плугот, со мерек да си орам. Го гледаш ова парче железо? Го гледам де? Ево да го сакам да ми направиш таков ралник, да ја сече земјата како со нож. Не бери гајле, пријателе, сум гледал јас ралници како се прават и како треба да бидат. Ехеј, не бери гајле. Сум гледал и јас, пријателе, како се прави, ама не знам да направам. А и алат немам за таа работа. Не бери гајле, бе, ова е саглам ковачница. Ние тука имаме се што треба, алат, ова, она. Ова железо јас, пријателе, која ќе озеам. Која ќе оставам на ноковалната, па ќе завртам малку така и од тука малку така. И која ќе фатам со него. Клепај, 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 клепај и сетне во вода малку. Цврц, таа страната ќе истенчам, ќе истенчам, ќе истенчам вака. Не нож. Сабија нема да му е равна. Остави го ти сега ова железо тука и за два дена дојди да си оземеш ралото. Па ако е така, тогаш добро. Ајде со сеќе работата. Ете ме мене за два дена. Ајде, ајде. Го чираче. Ајде. Ајде, со здравје, пријателе. Ајде. Дувај, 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 оп! Доста е! Ај, дај ја сеја железо тоа му за ковање, ај. Леле, мајсторе, што направи? Се скрши. Не, требаше... Не, од ова плуг сега... Не, не, не можеш од ова плуг да излези. Ама не, нема без ништо да го ставиме човекот. Сум гледал јас, мајсторот, како правеше секира. Ќе му направам една многу убава секира, да. Земи го сега железото. Ај сега стави го таму да се загрее убаво. Дувај. Дувај, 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 дувај. Доста е. Дај го сега. Е, така, стави го. Не. Ле. Не. Не може секира да излезе, ама и железото не чинеше. Од вакво железо не се прави секира. Тики, ќе му направам една многу убава мотика. Ај, стави го да се загрее сега. Стави го. Ај, дувај. Дувај. Дај го вам сега. Сега ќе му направам една вака. Сега, мајсторе, да те прашам, дали си го гледал твојот мајстор кога ќе направи вакво нешто? Вакво нешто мајсторот не сум го видел да направи. Ама затоа сега, е, от това ќе направиме, ќе на... Сега вака ќе направиме. Ако јас не сум го видел мајсторот вакво нешто да направи, сега затоа ти ќе има што да гледаш. Земи го ова нешто што го направивме, ќе му го однесеме на стопанот, а тој нам за ова треба да ни плати.
и ќе ни плати така убаво, што цел живот ќе има да кажувам за тоа нешто. Што да кажувам? Мајсторе... Абе, нема ами, ами. Прави како што ти реков, земи го ова да му го однесеме и... И уште ова. Кога ќе ти рече да ти плати, ти ќе му речеш не. Мајсторот ми рече не му да му платиш. Разбра? Арно, мајстор. Ајде си. Што има, дете? Еве, домакине, ова излезе од ралниват. Ова излезе од ралникот? Мајсторот рече, нему да му платиш. Да му платам. Да му платам. А кај е мајсторот? Па, еве го. Еве го овде, кај чека. Таму чека? Аха, е добро, де? Ќе му платам. Ќе му платам. Мајсторе, мајсторе, да ти платам, нели? Треба да ти платам, така, нели? Е, ајде да ти платам јас тебе, мајсторе, да ти платам јас тебе, да ти платам јас тебе. Ќе видиш ти, ти дадов железо од кое можеше да направиш две рала, а ти ми направи клинец еден, а? Клинец ми направи, клинец, а? Така ли се прави ралник? Јас ќе ти покажам тебе. Јас, јас, јас. Е, вака, вака се прави, опа, вака се прави ралник. Вака се прави. Оф, леле, мајсторе, што ќе правиме сега? Полека, полека. Помогни ми да станам. Полека, полека, мајсторе. Помогни ми сега да станам, а сетне, заедно ќе одиме на едно место. Ами, ами каде ќе одиме, бре, мајсторе? Не можеш ни да мрднеш. Ај, нека ти помине болката прво, па да одиме. Полека, полека. Не, ќе одиме веднаш. Оти, ако ми помине болката, може и да не отидам. Хајде, полека. Што? Не, не, не. Не, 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 не. Не може, не може. Три години те гледав како си го губиш времето, и твоето, и моето, и нема пак да гледам уште три години. Не, не. Не, мајсторе, не. Еве, јас скапо си го платив и лежењето, и неработењето. Еве, ако не работам, уште првиот ден да ме избркаш од тука. Еве, зедов уште едно момче, вредно и умно. Тој виде како ми платија за лежењето, неработењето и за гледањето. И затоа сега, еве, место еден, ти имаш двајца чираци. Бива? Мајка ти и татко ти знаат за оваа работа. Бив, бив, им кажав и уште им реков што поскоро да дојдат тука и постелата да ја однесат. Е, ако е така, добре ми дојдовте. И мило ми е што си научил дека треба да се работи и дека од гледање фајде нема. Ајде, земете чеканите и да се фатим за работа. Ајде. И ќе ви кажам колку силно и како треба да се удира. Удирај.